Не сте ни вие единствени, ни први, ни последни што ни го спорувате правото ние да размислуваме и да предлагаме закони. И денеска, и вчера, и завчера накитивте еден куп атрибути на нашиот предлог. Вие сега кажавте дека е небулозен, дека се абсурдни нашите предлози. Вчера кажа дека се ненормални предлози. Значи, навистина, и да се обидувате, тоа право не можете да ни го одземете. Она што ние сметаме дека пред овој законодавен дом треба да го предложиме, ќе го предложиме. Еден од тие за нас исклучително важни проекти е точно законот за минимална плата. Зошто е законот фаличен? Се уште не може да ви биде јасно. Затоа што вие нееднаквоста ја воведовте како правило. И за овие проекти за кои разговарате, и за тие подршки кои ги давате како влада, ги дава вашата влада, не се достапни до сите, дали ви е јасно? Основно е основен документ, основен кој треба да се покаже за некој да добие некое право е да има книжка од ВМРО-ДПМН, е да се помоли во некој општински комитет. Така може да дојде до било какви средства. Тоа е проблемот. Вие нееднаквоста ја устоличивте и луѓето кои не можат да допрат до правата кои би ги имале во нормална демократија, се собираат и си заминуваат, немаат ни време, ни волја, ни желба да живеат во таков систем кој вие го наметнувате во општеството. Каков е направен законот? Направен е многу луѓе да не можат да разберат што се случува. Вие зборувате за минимална плата од 2012-та. Сега кажувате дека е 9500. Таа не е толку, не изнесува. 8050 денари изнесува за 50.000, над 50.000 вработени во државата. А тоа не е исто. Тие 1000 денари се голема разлика. Постојано не прашувате зошто 11.000 денари. Зошто сме ја предвиделе таа сума? Ви реков неколку пати во текот на денот, повторувам највеќе за јавноста, не за вас, не дека не ви е јасно. Оваа сума е нешто што може да го поднесе буџетот. Сметаме, најдовме еден ваш небулозен проект од кој би можело за оваа година да покриеме разликата кај работодавачите, за да може да се обезбедат средства до 11.000. 11.000 барем малку ќе ја ублажи состојбата на најсиромашните вработени, за да можат барем дел од своите трошоци да ги покријат со својот труд. Тоа не успеваат да го направат, не успеваат да ја покријат ни двајца вработени со минимална плата, не можат да успеат да си обезбедат една пристојна живејач. И во исто време исправаме неправда. Оти најсиромашните плаќаат највисоки придонеси. За нив се најскапи. Нивните придонеси се пресметани на 11.600 денари.